Почитувани, господинот Стевчо Јакимовски е човекот со веројатно најголем број на корупциски афери околу себе. Господинот Стевчо Јакимовски со огромниот број афери започнува да личи на СДСМ. Денес ќе посочиме уште еден сомнителен договор потпишан од господинот Стевчо Јакимовски. Во 2004 година, Министерството за економија, предводено од Стевчо Јакимовски, склучува анекс на договор за концесија на минерални суровини, јаглен лигнит, на лежиштето Пискупштина во Струга. Со овој анекс на договор, господин Стевче Јакимовски ја менува фирмата концесионер на рудникот за минерали. Друштвото за трговија на големо и мало, производство и услуги Дримкол Лигнит, увоз, извоз, ДОО, е новата фаворизирана фирма на која и се овозможува од страна на Стевчо Јакимовски да биде новиот концесионер на рудникот. Постои пресуда на Основниот суд во Струга со која се потврдува дека фирмата на која Стевчо Јакимовски го дава правото на концесија на рудникот за минерали во Струга е непостоечка. Почитувани, нашите сомневања се основани. Ова е голем скандал. Господинот Стевчо Јакимовски потпишал договор за концесија со фирма која е непостоечка. Прашуваме, зошто господинот Стевче Јакимовски како министер во владата на СДСМ ја менува фирмата концесионер? Зошто потпишува анекс на договор за концесија со непостоечка фирма? Треба Јакимовски и СДСМ да одговорат за колку пари го оштетија буџетот на Република Македонија, пари на граѓаните. Дали сопствениците на оваа фирма се и дел од финансиерите на СДСМ? СДСМ мора да даде одговор на овие наши прашања. Почитувани, објавивме низа на афери и измамни сделки поврзани со работењето на господинот Стевче Јакимовски. СДСМ и господинот Стевче Јакимовски аргументирано не не демантираа ниту за една афера или скандал која се поврзува с нивното работење. Со тоа докажуваат дека не се чисти. Ви благодарам.